местото на Западен Балкан е во Европската Унија. Географски, историски, политички и цивилизацијски. Особено во услови на геополитички превирања, длабока поделеност на светот и воена агресија на европскиот континент. Затоа сакам јасно да порачам дека ние сме политичари кои носат тешки, но државнички одлуки. Никому не му е лесно во вакви ситуации. Дејќи диалогот значи и одстапки, но знаеме дека тие тешки одлуки се за подобра иднина на сегашните и идните генерации.